Последниот ден во јануари 2020 година во продолжение на нашата програма емитуваме вести. Зонското паркирање во Кавадарци официјално стартува од среда, најави денеска на пресконференција директорот на ЈП паркинг Тошко Давков. Почитувани медиуми, почитувани граѓани на општина Кавадарци, сакаме со ова известување општина Кавадарци веќе некој период напорно работи за вклучување на зонското паркирање, се со цел побргу да започнеме со истото, со кое ние сме сигурни дека на овој начин ќе се воведе поголем ред во самиот сообраќај и поголема безбедност како за луѓето кои што се движат за самите пешаци, така и за намалување на градскиот метеж во пред се во градското централно подрачје. Во моментот и во наредните неколку денови ќе се врши тестирање на системот, се со цел да постигнеме совршено функционирање на истиот и да немаме никакви пречки. Имаме веќе неколку денови кои ќе ги искористиме за приспособување кон новите правила и граѓаните подобро да се запознаат со зоните и цените за зонското паркирање. Така да може да најавиме дека официјалното зонско паркирање очекуваме да започне во среда на 5 февруари. Се надевам дека за краток временски период сите граѓани ќе ги почувствуваат бенефитите од овој проект во поглед на повеќе паркинг места и подобро функционирање низ градските улици. Денеска заседаваше Советот на Општина Росоман, одржа редовна седница. Советот на Росоман не ја изгласа одлуката за собствено учество во проектот за подобрување на социјалната инклузија преку уредување на плоштад во Росоман, со кој требаше да се конкурира на повик за користење средства од програмата за финансиска подршка за рамномерен регионален развој, објавен од страна на Бирото за регионален развој. Општината обезбеди близу 5 милиони денари, 40% од вкупната вредност на проектот, кој изнесува над 12 милиони денари со данок на додадена вредност. Советникот Јованче Јошев реагираше дека во врска со плоштадот со проектот не биле навремено информирани. Рече дека е тоа сензитивна тема. Неговиот колега Атана Стојанов додаде дека според него проектот не соодветствува за Росоман. Градоначалникот Бранко Јанев рече дека проектот заслужува поддршка, оти е во интерес на заедницата. Советот на Росоман на денешната седница донесе одлука за собствено учество на локалната самоуправа во проектот подобрување на животната средина и процесот на собирање на смет во општината преку набавка на поцинкувани контейнери. Се работи за проект со кој ќе се конкурира на истиот повик за користење на средства од програмата за финансиска подршка за рамномерен регионален развој. Росоман обезбеди 185.000 денари или 20% од вкупната вредност на проектот, која изнесува 925.000 денари со данок на додадена вредност. За одлуката гласаше мнозинство од советниците. Без гласани програмите за уредување на градежно земјиште, изградба, реконструкција и одржување на локални патишта и улици, за изработка на урбанистички планови, за зимско одржување на локални патишта и улици, за заштита и благосостојба на животните, третман на бездомни кучиња, нерегистрирани и регистрирани кучиња, затекнати на јавни површини без присуство на собственикот, како и планот за енергетска ефикасност на општината. По критиките на Јованче Јошев за финансискиот план, Советот даде согласност на програмата за работа на комуналното предпријатие, како и на финансискиот план, откако ги појасни директорот Гоце Величковски. Се расправаше и за други точки од надлежност на општината. Законот за пробација од денеска и во пракса. Затворениците од затворот во Гевгелија извршуваа општо корисна работа во Основен суд Кавадарци. Повеќе за оваа активност во изјава за КТВ од председателот на Основен суд Кавадарци, доктор Лазар Нанев. Минатата недела, заедно со директорот на управата за извршување на санкции, подпишавме меморандум за соработка, кој што се однесува на имплементација на законот за пробација, истовремено и со директорот на на затворот Гевгелија, подпишавме меморандум за соработка кој што се однесува на извршување на алтернативната мерка општо корисна работа од страна на осудените лица кои што се наоѓаат на издржување на казната во затворот Гевгелија. И согласно новите одредби од законот за пробација, се обидовме да пристапиме кон, би рекол, практична имплементација со нивно ангажирање, би рекол, работно ангажирање во рамките на судот. Ова работно ангажирање денеска се однесува на
пет лица кои што се осуденици, ја извршуваат општокорисната работа, значи им се смета на определен број на часови во текот на денешниот ден, а општокорисната работа се однесува на извршување на хортикултурното уредување на судот, на чистење на судиската зграда, на одредени други дополнителни активности кои што значат оперативно делување во делот на носењето на предметите и така натаму, и така натаму. Значи имаме целосна работна ангажираност, а сето тоа значи и развивање на работните навики на самата судиничка популација. Морам да потенцирам дека согласно законот за пробација имаме и 20 надзорници кои што ја нагледуваат работата на осудените лица и за тоа ќе поднесат соодветен извештај. Председателот на Обштинската организација на СДСМ Кавадарци и СДСМ ги трујат кавадарчани и граѓаните на Република Македонија. Обвини денеска на пресконференција председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци Зоран Јованчев. Почитувани, председателот на Обштинската организација на СДСМ во Кавадарци, Горан Тодоров и СДСМ ги трујат кавадарчани и граѓаните на Република Македонија. Тодоров, како овластено лице на фирма за производство на вода, сторил кривично дело од член 215 став 1 од кривичниот законник. Тодоров свесно пуштил во употреба вода со екстракти од марихуана. Имено, фирмата Кодин Горска, во која што председателот на Обштинската организација на СДСМ Кавадарци Горан Тодоров е директор, во период од неколку месеци вршел измама на потрошувачите во Република Македонија. Фирмата Кодин Горска, во која Тодоров е директор, продавала вода со вкус на марихуана, со тоа кршејќи ги законските прописи во Република Македонија. Фирмата представувана од Тодоров немала дозвола за пуштање во промет на марихуана за широка потрошувачка. Иако тој не поседувал дозвола од Агенцијата за храна и ветеринарство, свесно ја пуштил водата во промет, исто како да ја има. Со тоа, Тодоров, како овластено лице, директно го прекршил член 215, став 1 од кривичниот законник, со што му се заканува казна затвор од 3 до 10 години. Тодоров, како овластено лице, извршил кривично дело кој што се гони по службена должност, и јавното обвинителство е должно да поведе постапка против него. Доколку јавното обвинителство не постапи согласно законот и не го процесуира случајот, одговорност ќе има по 12 април, како за сторителите, така и за помогачите кои не постапуваат согласно случајот. СДСМ се виновни за измамите, поразите и криминалот. СДСМ и Зоран Заев никогаш повеќе. Ја пренесуваме реакцијата на председателот на Обштинската организација на СДСМ Кавадарци, Горан Тодоров, на обвинувањата изнесени од ВМРО-ДПМН на пресконференција. Со писмена реакција на денешните обвинувања од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци се огласи председателот на Обштинската организација на СДСМ Горан Тодоров. Тој ги отфрла изнесените обвинувања и ги карактеризира како лажна вест, а воедно најавува тужба за клевета против председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Зоран Јованчев. По реакцијата се вели: председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци на денешната пресконференција изнесе еден куп на лаги, манипулации и клевети, а со цел дискредитација моја лична, како и на партијата со која во Обштина Кавадарци јас раководам. Најостро ги демантирам лагите изнесени на денешната пресконференција од страна на председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци Зоран Јованчев. Одговорно ви тврдам дека компанијата во која сум јас вработен ги поседува сите потребни документи и дозволи необходни за производство, дистрибуција и продажба на сите наши продукти. Лажна вест е дека во продажба се пуштени производи за кои компанијата ја нема обезбедено целата потребна документација. Исто така, лажна вест е дека било кој производ од компанијата во која сум вработен е небезбеден за здравјето на граѓаните. Имено врз основа на испитувањата направени од страна на Институтот за јавно здравје, посочениот производ е во согласност со барањата за квалитет и микробиолошка безбедност на пијалакот.
Производот содржи природен екстракт од коноп, канабис, кој компанијата го увезува од германска компанија со одобрение на Агенцијата за храна и ветеринарство. Не содржи ТХЦ, како што тврди Зоран Јованчев. Освежителниот пијалок содржи B12, B6, протеини, биотин и останати елементи кои добро влијаат на организмот. За сите изнесени лаги на денешната пресконференција, лицето Зоран Јованчев ќе мора да одговара. Кон него ќе биде поднесена тужба за клевета, а паричните средства добиени од истата ќе ги донирам во хуманитарни цели. Наместо ВМРО ДПМН да нуди концепти за решавање на проблемите на граѓаните, тие единствено се занимаваат со лаги, клевети и манипулации. Граѓаните ова го препознаваат и на 12 април истите ќе ги казнат. Стои на крајот во писмената реакција од председателот на Обштинската организација на СДСМ Кавадарци Горан Тодоров. Исплатени субвенциите за поледелски култури. Во програмата 2020 година започнуваме според календарот, како што е планирано, и ова е доказ дека политиките на владата продолжуваат за навремени и неселективни исплати према земјоделците токму во моментот, односно во периодот кога им се и најпотребни. Со ова докажуваме дека денеска поледелските култури се исплатени на некаде висина од 6,3 милиони евра и некаде од 23.000 земјоделци. Почитувани, денеска од овде заедно со министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, ви информираме дека отпочна исплатата на субвенции за поледелски култури со исклучок на тутунот и денес се исплатени без селекција во еден ден 23.108 корисници и вкупната финансиска поддршка која што се дава за оваа мерка изнесува 376 милиони 122 илјади денари. Ова покажуваме дека навистина неселективно во еден ден можат да се исплатат сите корисници. Вице-премиерката Царовска и владин тим на средба со Советот на странски инвеститори. Почитувани медиуми, почитувани граѓани, мене ми е навистина драго што денеска во Стопанската комора сме заеднички со Советот на странски инвеститори, се со цел да дискутираме кои се нивните предлози во делот на унапредување на законодавството и целосно бизнес климата во нашата држава. Ние како влада ги изанализиравме сите оние нивни предлози, направивме пресеци, денеска токму на овој состанок ќе ги дискутираме кои се оние кои што досега се реализирани, што останува пред нас како предизвик, секако пред да тие публикуваат нивната бела книга за 2019 година. Сега анализиравме она што издадоа за 2018 година и сметам дека сме во добар, да речеме, некаков си во добра стартна позиција, затоа што околу 10% веќе се изреализирани од нивните предлози од страна на владата, дополнително околу 50% се во процес, затоа што имаме голем дел од законската регулатива која што е во трудовото законодавство, тоа се безбедност и здравје при работа и новиот закон за работни односи кој што го работевме заедно со стопанските комори и голем дел од оние барања кои што се поставени во белата книга веќе се адресирани во новото законско решение кое што очекуваме по составот на новата влада понатаму да биде ставен и на и во парламентот на разгледување. Благодарам. Продолжуваат градежните активности на стадионот во Кавадарци. Агенцијата за млади и спорт и Обштина Кавадарци продолжуваат со градежните работи на градскиот стадион. Ангажираната оператива деновиве работи на нивелирање на земјената подлога како подготовка за поставување, систем за дренирање, потоа линија за полевање и нова трева, информираат од локалната самоуправа. Според проектот најпрвин целосно беше одстранета старата трева, а подлогата под неа се подготви за следните делови од процесот за реконструкција на теренот. Градскиот фудбалски стадион, освен промената на сегашната подлога со нова трева, ќе добие и современо осветлување за одигрување на ноќни надпревари. Сегашната трева на теренот беше поставена летото 1968 година, пред стартот на првенството во тогашната Југословенска втора сојузна фудбалска лига група Исток, каде Тиквеш за прв пат се надпреваруваше во сезоната 1968-69. Безбедно на интернет, превентивни работилници со ученици во Кавадарци.
Безбедно на интернет, превентивни работилници со ученици од основно образование беа реализирани денеска во просториите на органот за внатрешни работи Кавадарци. Целта на денешната работилница и презентација беше на децата да им се објасни како побезбедно да го користат интернетот и посебно социјалните мрежи, како да се заштитат и да го прилагодат нивниот профил, кои информации и какви фотографии не е пожелно и добро да ги постираат на социјалните мрежи, што да направат и каде да пријават доколку некој направи некоја злоупотреба на нивниот профил или фотографии. Контролата и надзорот на родителите игра многу голема улога во безбедното користење на интернетот од страна на учениците. На прашањето кои од учениците не користи интернет, Facebook, Instagram и други социјални мрежи, да крене рака и два прста, се јавија само два тројца ученици, што укажува на масовно присуство на малолетниците на интернет и социјалните мрежи. Некои од учениците рекоа дека имаат и по два и повеќе Facebook профили и ги знаат лозинките на своите најдобри другарки, другари или на родителите и поблиските членови на семејството, што остава простор за можни злоупотреби, нагласи Димитар Каракулев, инспектор за превенција. Тој додаде дека вакви и слични превентивни акции ќе се организираат и понатаму, како и досега. Од спортот, кошаркарите на Euronikel утре со почеток од 18 часот во салата Јасмин го пречекуваат вториот тим на МЗТ Скопје. Утре и задутре во кошаркарското првенство на Македонија на програмата се средбите од 14-тото коло. Двојките за ова коло се Работнички академија ФМП. Домакинот апсолутен фаворит во овој надпревар. Дерби над преварот го играат Кожув и Гостивар. Овој надпревар може да разреши многу дилеми околу тоа кои екипи ќе се најдат во самиот врв на првенствената табела. Гостивар со победа над Кожув на некој начин ќе му дозволи на сите останати противници да се одлепат на еден бод од Гевгеличани. Меѓутоа Гостивар ќе сака сигурно да го одржи чекорот со водечката екипа на МЗТ со која што во моментов имаат ист број на бодови. Euronikel утре од 18 часот во салата Јасмин го пречекува вториот тим на МЗТ Скопје, екипа која што во моментов се наоѓа на последната позиција на табелата и екипа која што едноставно мора и треба да се добие доколку сакаме да го одржиме чекорот со водечките. Според распоредот на Кошаркарската федерација на Македонија, во недела своите дуели ќе ги одиграат Вардар Куманово. Кумановчани се фаворити, но вардарци знаат да изненадат на домашен терен. Во вториот надпревар, МЗТ Скопје го пречекува препородениот Пелистер под водство на Љупчо Малинков. Битолчани се тврд орев, откако Малинков ја превзеде диригентската палка, па така можеме да кажеме дека и овде очекуваме неизвесен надпревар. На табелата по 13 одиграни кола водат МЗТ и Гостивар со по 23 бода. Следуваат екипите на Кожув, Работнички и Euronikel со по 22. Куманово на шестата позиција заостанува 2 бода, односно 2 победи помалку имаат Кумановчани од најблиските противници, а на седмата позиција е Пелистер кој има 19 бодови, односно само 1 бод помалку од Кумановчани. На некој начин веќе се отпишани екипите на Академија ФМП кои собраа 16 бодови, Вардар кој има 15 и МЗТ Скопје вториот тим кој собра 12 бодови. Рековме дека кошаркарите на Euronikel мора и треба да го добијат над преварот со МЗТ, бидејќи во последните 4 кола нашите кошаркари имаат навистина ептен тежок распоред. Веќе на 8 февруари екипата на Euronikel ќе му гостува на тимот на Работнички. Во тоа коло Куманово игра токму со Кожув, на некој начин
одлучувачки надпревар за Кумановчани, дали ќе се одлепат од екипата на Пелистер и дали воопшто ќе го фатат чекорот со водечките екипи на табелата. Во 16-тото коло, екипата на Евроникел игра на домашен терен со Гостивар, кој исто така има тенденции и претензии за највисок пласман на табелата. Кожув во ова 16-то коло го пречекува Пелистер, што значи дека и битолчани имаат многу тешка задача. Во 17-тото предпоследно коло, Евроникел ќе му гостува на МЗТ Скопје, Кожув ќе има лесна задача со Академија ФМП, како и Пелистер со вториот тим на МЗТ, додека Куманово ќе го пречека тимот на Гостивар. И во последното коло, Евроникел во салата Јасмин ќе го пречека Куманово, Гостивар го пречекува Пелистер, па ако сите коцки се склопат и ако сите резултати на некој начин излезат онака очекувано, во последното коло Евроникел само ќе се го овери учеството во кошаркарската Суперлига. Се задржи сончево со мала до умерена облачност и со слаб до умерен претежно северозападен ветер. Температурата во интервал од минус 1 до 8 степени. Емитувавме вести, имајте секој добро со нашата програма.